Штипска Брегалница во новата сезона ќе игра во Втората македонска фудбалска лига, откако минатата сезона испадна од Првата лига. Пред стартот на новата сезона, кој е закажен за 17 август, екипата промовираше четири нови играчи. Станува збор за Емре Кадри, Џихан Адили, Виктор Крстевски и Рејан Абази. 20-годишниот Кадри во Штип доаѓа од редовите на прволигашот Работнички, а дефанзивецот претходно има настапувано во младинските категории на турска Адана. 22-годишниот Адили во Брегалница доаѓа од редовите на второлигашот Кожух од Гевгелија, а во својата кариера ја има започнато во младинските категории на Шкупи, а настапуваше за Кораб од Дебар, Беласица, а играчот од среден ред настапуваше и за Дреница во Косово. Крстевски и Абази во редовите на сините доаѓаат како позајмени играчи во пакет од прволигашот Гостивар. Крстевски е стопер, а во својата кариера новиот играч на Брегалница, кој е роден 2002 година, има настапувано за Вардар и Пелистер. Абази исто така е роден 2002 година и ќе го засили нападот на Брегалница, која е предводена од Трајче Сенев. Во својата кариера Абази има настапувано за Работнички, Шкупи, Кораб, Локомотива и последно Гостивар. Од штипскиот прволигаш велат дека со оваа четворка полека се комплетира конечниот ростер на Брегалница за претстојната сезона, а која Брегалница ја отвара на домашен терен против прилепска Победа. Брегалница во новата сезона влегува со цел експресно се врати во Првата лига.